Кои треба да бидат критериумите кои треба да ги исполнуваат малите и средните претпријатија за воопшто да бидат поддржани од еден од вашите инструменти, кофинансирани грантови за стартапи, спин-оф, трговски друштва и иновации? Во моментов имаме објавено повик за овој инструмент само. Фондот инаку финансира претпријатија и преку други три инструменти. Преку овој инструмент финансираме само новоосновани стартап и спин-оф претпријатија. Тоа се претпријатија кои што постојат не подолго од 6 години и кои што се микро, мали или средни, односно немаат повеќе од 250 вработени. Само тоа се критериумите кои треба да ги исполнуваат или има и други? Тоа се критериумите за подобност, меѓутоа целата постапка покажува дека треба да аплицираат, да достават предлог проект во зададени формулари, образци од фондот, да ги достават во утврдениот временски рок и секако да се обрне внимание проектите да бидат иновативни, квалитетно подготвени, да имаат пазарен потенцијал, добар тим и секако влијание врз средината. Кој е крајниот рок кој треба да го запазат? Од кога до кога важи пријавувањето, аплицирањето? Може да аплицираат до 1 август по електронски пат. Од овој пат, трет пат како објавуваме повик, веќе им ја даваме оваа можност за електронско пополнување на апликациите им. Ги апелирам до сите претпријатија да ги подготват што побргу апликациите или што побргу да започнат да се регистрираат во тој софтвер, доколку имаат некои потешкотии да дојдат во фондот да се обратат и да побараат совет или помош. Колкава финансиска поддршка би добиле овие мали и средни претпријатија? По претпријатие доделуваме до 30.000 евра, односно до 85% од вкупниот буџет на проектите. За овој повик имаме издвоено околу 450.000 евра, кои што се наменети за 15 претпријатија. Дали се тоа повратни средства или неповратни? Се работи за повратни средства само во случај на успех. Фондот има таква мисија да поддржува иновациската дејност и учествува во ризикот кој што го имаат овие проекти и овие стартап претпријатија, меѓутоа и во успехот. Доколку генерира приходи од ова иновативно решение кое што ќе го воведе претпријатието, тогаш враќа кон фондот 5% годишно од неговите приходи од овој производ. До 5 години, толку го следиме, не потоа. И максималниот износ кој што би го вратиле е 120%. Меѓутоа, ова е само во случај доколку генерираат приходи. Доколку не генерираат приходи, ги следиме само да видиме дали имале некакви потешкотии, некакви предизвици и водиме некаква евиденција за нив со цел да ја оцениме и нашата успешност, односно да направиме евалуација на нашите инструменти. Дали ги добивте веќе првите апликации? Сѐ уште е рано. Повикот беше објавен на 2 јуни, така што ги очекуваме во наредниот период.